Високите температури измерени над 40 степен. Причина да реагираат и одговорните од Центарот за јавно здравје со совети и препораки до граѓаните, а посебно до оние повозрастни хронично болни лица. Тие препорачуваат да се конзумира лесна и бескалорична храна, да се пие многу течности во текот на денот и што е најважно да не се излегува на сонце во периодот од 11 до 17 часот. Ваквите совети ги почитуваат поголем дел од граѓаните, но има и такви кои велат дека се справуваат со високите температури, движејќи се под сенки, но поради секојдневните обврски морат да излезат и да се движат по топлото време. Како дојде сега, некој пат се почитуваат, некој пат не се почитуваат, затоа што зависи од времето како. А гледате ли да избегнете изложување на сонце? Обавезно. Под сенка се гледаме да идеме. Почитувате ли советите на лекарите за заштита? Да. Практикувате ли избегнување на случаевите зраци во период од 11 до 17 часа? Не само. На која е причината што сте изложени тој период? Па, што знам, тоа е немарност. На... Или обврски некои? Да, или обврски. Ајде да питаме. Ги почитувате ли советите на лекарите за заштита од топло време? Да, по обавезно. А се изложувате ли на сонце во периодот од 11 до 17? Редко, ако мора. Претежно по потреб. На сенки. Да. А кои се причините што ве натеруваат да излезете на сонце? Дали некои обврски или? Много е топло, не се излава, може сончалица, може некој удар, не се знае, притоксок се качува. Метеоролозите најавуваат дека ваквите температури ќе продолжат и во наредните денови, како и за време на викендот. Поради тоа голем број граѓани веќе заминаа на летување, а оние кои се уште не се или нема да заминат се разладуваат во водите на градскиот базен, а љубителите на планина од високите температури се кријат на Осоговските планини.